Сите мајки, сите мајки, прекрасни се како бајки, посилно од сонце греат, во нашите срца љубов леат. Со пригодна манифестација, дечињата од детската градинка Вера Циривири 3 на Штип го одбележаа Денот на жената. Во дворот на детската градинка се претставија со музичка точка и рецитал посветен на сите жени и мајки. Цвеќе за почит ѝ положуваме, за нејзината храброст ѝ се восхитуваме. Сите жени, црни и бели, сите мајки, вредни и смели, ние децата, нивни лични деца, на цвеќе планинско слични. Цвеќе ѝ подаруваме и бескрајна љубов ветуваме. Пригоден говор по повод 8 март имаше и претседателот на Здружението на борци Штип. Овој ден да се слави и почитува, а жените да уживаат во правата кои ги заслужуваат, порача тој. Република Македонија секоја година го одбележува Меѓународен ден на жената, 8 март. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. 8 март за Меѓународен ден на жената е прогласен од страна на Обединетите нации со цел да се одбележи улогата на обичната жена во историјата, како и нејзината борба за еднаквост, правда, мир и развој. Организираните барања на жената за половата еднаквост, учеството во јавниот живот, како и подеднакви права и обврски со мажот, за прв пат се појават во 20-тиот век од страна на Социјалистичката партија на Америка. Символиката на овој празник треба да биде актуелизирање на барањата за подобрување на условите за работа на жените. На денешниот настан во дворот на детската градинка, свежо цвеќе положија претставници од локалната самоуправа, политички партии, делегации, здруженија и пријатели. Да бидеме почитувани и сакани секој ден, не само денеска, порача директорката Ангеличкова во својата честитка за 8 март. Јас од мое лично име, од името на сите вработени, од името на сите дечиња, ви посакувам среќен 8 март на сите жени, да бидеме сакани, почитувани, не само овој ден, секој ден, но денес да бидеме понежни и почувствувани од целото општество дека сепак постоиме како личност. На настанот присуствуваше и градоначалникот Иван Јорданов. Тој, како и дечињата од детската градинка, со цвеќе го честитаа празникот на припадничките од понежниот пол.